Сребренко. Оваа сказна се роди заедно со поточето во едно пролетно утро кога се топеше последната латица снег во планината. Многу поточиња уште со своето раѓање почнуваат да пеат, но Сребренко заплака. Го сретна едно црвениково тенконого еленче и го праша: "Зошто плачеш, Сребренко?" "Како да не плачам кога сум сосема само," одговори поточето. "Се родив, а немам мајка. Погоре чув како пеат кокичињата. Ние сме бели кокичиња, 1000 весели братчиња, а јас немам ни братче ни сестриче." "И ти имаш многу братчиња," му рече еленчето, "само треба да ги пронидеш, тие трчаат низ планината и те бараат." Бидејќи не беше научена да оди нагоре, Сребренко заслегува надолу. На својот пат сретна едно немирно суштество што лазеше и весело му се обрати. "Токму тебе те барав и ти си потече, нели?" Непознатото животинче се насмеа. "По што погоди?" "По тоа што лазиш како мене и си долгманесто како мене," одговори Сребренко. "Вистина е тоа дека лазам како тебе, но јас не сум потече. Јас сум гуштер." "Гледај каква била работата," се зачуди Сребренко. "А пак јас мислев дека си потече. Ами, знаеш ли да ми кажеш каде можам да најдам некоја потече?" Тоа не знам тажно," одговори гуштерот, "бидејќи мајка ми е строга и никогаш не ми дозволува премногу се оддалечам од нашата куќа." Грегореше Сребренко по долината, де весело, де плачливо. На местото каде што долинката се спојуваше со друга долинка, нашето поточе ненадено се сретна со едно друго поточе. Тоа беше бистро, брзо, бисерно и ги имаше сите квалитети што започнуваат на буквата Б. Од Сребренко се разликуваше само по името. Се викаше Бисерко. Кога се сретнаа двете братчиња, се бакнаа и братски се прегрнаа. "Би сакал да ја најдеме мајка ни," рече Сребренко. "Ти не знаеш ли каде е?" "На многумина им го поставив истото прашање," одговори Бисерко, "ама никој не знаеше да ми каже." Го чу ќосот нивното драдорење и им се подсмевна. Пријатели мои, вие сте го обрале бостанот. Сега ќе дојде големиот црн бивол на воденичарот и ќе ве голтне." "Ете ти нова невола, ами сега што да прават? Вистина ли ќе не голтне големиот црн бивол на воденичарот?" плачливо прашаа потечињата во еден глас. "Не слушајте го тој шеговиец," се јави желката. "Биволот навистина е голем и црн, но не е толку страшен." Кога што одеа понадолу на двете поточиња, им се придружуваа и други нивни братчиња. Сите тие се слеваа воедно и гледај, сега стана само еден поток. Така Сребренко порасна, стана голем и му беше срам да плаче за мајка си, затоа почна да пее. Неговата песна беше звонлива, мелодична, весела, со еден збор пријатна. Ја слушаа птиците, ја слушаа цвеќињата што му цутеа по бреговите, ја слушаа пчелите, ја слушаше сонцето и сите беа задоволни. Навистина, ќосот имаше право. Ете го биволот. Тој се наведна на потокот и почна да пие. Ама не само што не го испи сиот поток, туку воопшто не се познаваше дека пиел од неговата вода. "Ти, црн биволе што пиеше од мојава вода," за Грегори Сребренко. "Дали знаеш која е мојата мајка и каде е сега?" Се прозевна биволот, "како да не знам, твојата мајка се вика Река. Таа е долу под врбите во полето. Ние сме дури некакви пријатели, преку летото јас се капам во неа." И Сребренко уште повесело забрза надолу. Набрагу дојде до воденицата, го заврате тракалото, ги остави камењата да мелат и јурна понатаму. Кога минуваше низ градините имаше што да види. Дрвјата, закитени со малечки бели и розови шамивчиња, нежно му мафтаа. Во леите растеа зелени салати, лук, кромит, магданос и жедно го очекуваа да ги напои, да ги освежи. Сребренко ја сврши и таа работа. Пред влезот и на излезот од селото го чекаа децата. Во неговата вода тие пуштаа безброј книжни бродови и им пожелуваа среќно патување во непознатите земји. Едно дете на својот брод имаше ставено и писмо. "Драго непознато другарче, седејќи на брегот на некоја река, ти сигурно ќе го видиш мојот брод. Ти го праќам лично тебе и сакам да станеме пријатели. Со мојот брод ти праќам многу сонце и многу цвеќиња од нашата пролет." И бродот пловеше закитен со цветот синоличка.
Само детето, неговиот собственик, заборавило да си го подпише името. А Сребренко течеше понатаму. Течеше и пееше. Пееше и носеше многу детски желби и пораки. Наскоро во него се втурнаа цели јата шатки, запливаат заедно со него, си ги мија пред дувите, се превратуваа во водата, нуркаа. Сега Сребренко не беше веќе сам и поради тоа беше многу задоволен. Кога далеку зад него останаа црвените покриви на селските куќи, пред него се покажаа ред врби, а под врбите широка сина вода. Аха, оваа е мајка ми, срекна воздивна Сребренко. Оваа е реката. Кога дојде до неа, беше толку изморен што веќе не можеше ни да зборува. Доплива до незиниот широк скут, легна тука и веднаш заспа. А реката, како сите добри мајки, нежно го лулееше своето чедо, заедно со неговите играчки книжни бродови и патуваше кон непознатите далечини на широкиот бел свет под капата на небото.